Добар ден, почитувани гледачи. Следува Добриот доктор. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам што сте со нас. Денеска ќе зборуваме за преддијабетес во пресред на Светскиот ден за подигнување на свеста за дијабетесот, кој ќе се одбележи на 14 ноември. Моја гостинка и соговорничка во студиото е асистент доктор Билјана Тодорова, специјалист ендокринолог на клиниката за ендокринологија. Доктор Тодорова, добар ден. Ви благодарам што сте дел од денешното издание на Добриот доктор. Добар ден, Александар. Ви благодарам на поканата. Секогаш ми е навистина пријатно изненадување да бидам дел од оваа емисија. Докторка, за почеток, што значи точно терминот преддијабет? Преддијабетес е состојба каде што постои метаболно нарушување кое што се манифестира со покачување на шекерот во крвта. Меѓутоа, вредностите на шекерот или на гликемијата во крвта не се доволно високо покачени за да поставиме диагноза за дијабетес тип 2, туку се нешто, да речеме, гранично, лесно покачени над нормалните вредности. Тоа е практично една состојба на преддијабетес, состојба која што е, како да кажам, суптилна, дискретна, пациентите не ја чувствуваат, не дава некоја класична симптоматологија, не знаеме колку време трае, од кога започнала, бидејќи не се манифестира со никаква симптоматологија, но доколку пациентите продолжат, односно луѓето со сите тие стари навики на живење, кои што ќе ги споменеме секако, нели? Секако дека преддијабетесот за жал ќе прогредира во дијабетес тип 2, но ако има корекција во начинот на живот, исхрана, физичка активност, може да дојде до повлекување практично на преддијабетесот и регулирање на метаболизмот на јаглените хидрати. Значи, во медицината не е дефиниран преддијабетесот како состојба или болест, односно е само предупредување на организмот дека можеби да дојде до дијабетес. Практично тоа е жолт аларм, како да кажам, дека нешто се случува, дека некакво нарушување постои. Како што веќе споменав, е латентно, значи не дава одредена симптоматологија за кој што пациентот би отишол на лекар и за кој што би се прегледал. Затоа, на вистина, од особено големо значење се сите оние редовни скрининзи кои што се прават на матичен лекар, кои што нели се задолжителни по нивните програми, сите оние скрининзи кои што се прават во работните институции, каде што се зема секако гликемија на гладно, некаде и тромесечен процек, хемоглобин А1C, систематските прегледи, токму така, и доколку и тука се воочи мало покачување на гликемијата на гладно, на хемоглобин А1C и во вредностите на орален глукоза толеранс тест, ќе ги објасниме и тие подетално, пациентот треба да биде соодветно прегледан, соодветно третиран понатака од ендокринолог. Убаво рековте дека не дава никакви симптоми, дури луѓето не се ни свесни дека имаат преддијабетес. Меѓутоа, што се случува во организмот кога некој е во преддијабетична состојба? Така, практично панкреасот генерално нормално излачува инсулин, може да е нешто намалена секрецијата на инсулин од панкреасот. Во тој период кога се случуваат сите тие промени, може да постои една периферна изразена инсулинска резистенција, бидејќи профилот на овие пациенти се најчесто обезни, пациенти кои што лошо се хранат, пациенти кои што се физички неактивни. И на тој начин настанува еден момент кога инсулинот се излачува од панкреасот, но тој не може доволно да ја внесе глукозата во клетките, бидејќи постои една периферна инсулинска резистенција. Како што веќе споменав, пациентите даваат податок дека добиваат прогресивно во тежина, дека живеат нездраво, дека нездраво се исхрануваат, дека физички се неактивни. Може да се појави карактеристично потемнување, ние го велиме акантозис нигриканс, во пределот на вратот, во пределот на препоните, значи на оние прегибните делови на телото, кој што може да биде предупредувачки знак дека постои една сериозна инсулинска резистенција, која што е практично предиктор за понатамошните пореметувања во метаболизмот на шекерите. Овие пациенти живеат одреден период, бидејќи немаат некоја симптоматологија, но алармот е да доколку забележат зголемен жет,
обилно мокрење, печење при мокрење, слабење, но изразен апетит, замор, замаглен вид, општа малаксаност и така натака, тука се вклучува веќе црвениот аларм дека преддиабетесот практично преминал во диабетес тип 2. И тука апсолутно овие пациенти треба да бидат третирани од матичен лекар, да не речам и од ендокринолог понатака. Така, споменавте дел од ризик факторите како обезност, односно дебелина, животниот стил исто така има клучна улога, меѓутоа наследниот фактор, генетиката, колку е голема веројатноста ако некој во семејството да има диабетес, кај потомците да се јави преддиабетична состојба најпрвена, потоа несвесно доколку не се коригираат тие ризик фактори да премине во диабетес. Генетиката има големо влијание во механизмот и во настанувањето на тип 2 диабетес, во преддиабетесот, во обезноста. Генетиката, да не забораваме, има огромно влијание. Така што генетиката, фамилиарната предиспозиција, значи, начинот на живот во семејството, да кажеме, значи, оној седентарен начин на живот, не пешачење, без никаква физичка активност, не користење на домашна сготвена храна, туку користење на брза храна, значи на брзи оброци, брза храна, ултрапроцесирана храна. Сето тоа апсолутно се водечки ризици за настанување на преддиабетес, на диабетес тип 2 исто така. Обезноста, дебелината, која што сите ние сме сведоци дека е епидемија, да не речам во последниве години, да. Така е, пандемија во последно време на живење. Меѓутоа, би споменала дека жени кои што имаат поминато гестацијски диабетес се во зголемен ризик за вакви нарушувања. Жени кои што боледуваат од полицистичен оваријален синдром, каде што секако постои во механизмот на нивната болест инсулинска резистенција, секако дека треба да се следи гликемија, тромесечен просек и да се мониторира во овој правец. Понатака, сонот, губитокот на сонот, кој што веќе е класифициран како еден од ризик факторите за настанување на диабетес, преддиабетес, пушењето исто така, да не забораваме дека го зголемува ризикот од настанување на преддиабетес, индиректно на диабетес, а воедно ги вглошува компликациите од истите. Значи цел сплет на ризик фактори, премногу. Да дадеме предност на прашањата и од нашите гледачи, ќе продолжиме понатаму околу состојбата на преддиабетес. Почитувани во програма сте, повелете. Ало? Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете со прашањето. Поздрав до вас. На телефон 83 годишна жена. Така. И така. И сега јас шекерот го имам откако знам 26 години, али најверојатно сум го имала и пред тоа, затоа што на сабајле осеќав некое тресење на телото, као глад. И така чував вклучење на работа одев и 96 година останавме со сопругот, работевме во иста фирма и останавме без работа. И двајцата, и тоа најверојатно од стрес, стори некој стрес. Така. Без работа и двајцата без пари. Чував внучиња, фала Богу, 5 внучиња имам. Да сте здрави и живи, да. И случајно отидов на лекар, во војна болница лежев и тоа од од кичмата ме болеше, имам болки. И тогаш ни мерева шекер на сабајле, притисок. И ми открива 8 шекерот, дека ми беше и ме стаива на диета. Кога дојдов од болница, лежев неколку дена, продолжи со диетата и после мојата матична докторка ми вика, па што да се измачуваш толку, земи пи апчиња. И пиев глукофаш на сабајле и навечер. И така, некако до негдека го одржавав, ама почна да се зголемува. Да. И ми додаде и амарило сабајлето да пијам на гладно, после наручек глукофаш и навечер глукофаш. 26 години терав така, али го мерев секое сабајле шекерот. Од 10 погоре не ми се качуваше шекерот. И така, некако терав. Ама после това едно сабајле го мерам шекерот 17. Викам најверојатно апаратчето нешто не е вред. Отидов купив ново апаратче. Кога дојдов дома, кога го измерив исто така, пак висок.
не работеше ништо затоа што беше сабота и недела, отидов кај Жан Митре. Добро, кажете, во ред, да дадеме предности на другите гледачи, дали имате конкретно прашање, дали сте останати на таблетарна терапија или веќе сте преминати на инсулин? Пред 5 месеци ме ставива на инсулин. Так. Пред месеци. Сега со инсулинот, али и даграфор наручек. Да. Да, ќе добиете и препораки, веројатно веќе сте и упатени од соодветниот специјалист ендокринолог кој ве следи, ќе добиете и препораки и совети од доктор Тодорова како да продолжите понатаму. Секој добро, господје. Ова е класичен приказ на пациент со тип 2 диабетес и еволуција на истиот. Значи пациентката кажа дека случајно додека била хоспитализирана, била измерена гликемија 8, иако 2 пати гликемија на гладно над 7 и еднакво на 7 милимоли на литар е практично диагноза на диабетес. Значи пациентката 8 и повисоко, веќе во моментот додека била хоспитализирана за друга причина, нели, бил диагностициран и пропратен диабетес и започна третман на орални антидиабетици. Така и се препораките, се почнува со еден, втор орален антидиабетик, за да после 25 години настанува прогресија и пациентката се поставува на инсулинска терапија. Така што ова е класичен приказ практично на пациент со тип 2 диабетес. Не е нешто невообичаено, туку е очекувано. Апсолутно. Да, исто така да се внимава на нејзиниот животен стил, пред се на исхраната, како што реков, секако ординирачкиот, односно специјалистот ендокринолог која води, секако има упатено и такви совети и препораки. Доколку имаме следен гледач, почитувани во програма сте, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме. Поздрав до вас и до докторката. Поздрав и до вас. Се извинувам, едно прашање до докторката, ја не сум диабетичен. Така. Проверив тромесечно ова шекераш, они ми рекоа дека не сум. 6 ми е. И сакам да ја прашам докторката, сакам да проверам скриен шекер, бидејќи ми се суши мене многу устата, од што не знам, а матичната ми вика ако пиеш многу лекови. Тоа е точно што пијам. И друго, некогаш омалаксувам. Ми се тресе снагата. И да ми кажа докторката дали треба да проверувам и што е работата што ми се исуши устата. На која возраст сте и дали во семејството имате диабетичар? Немаме во семејството, а 63 години имам. Така. Ќе добиете совети и препораки од доктор Тодорова. Секој добро, господје. Да, значи одлично прашањето и апелот од оваа емисија е да овие суптилни промени на гликемијата на гладно, на тромесечниот просек, да не се кажува во рете гранично покачено, во рете дојди за една година и така натака. Пациентката има тромесечен просек 6%, а вредностите нормални на хемоглобин А1С треба да бидат до 5,7%. Значи малку е над граница. Од 5,7 до 6,4% генерално, според ХБА1С, припаѓа на предиабетес, веќе тромесечен просек 6,5 и повисок одговара за диабетес. Така што кај оваа пациентка со 6 хемоглобин А1С апсолутно има индикација да се направи орален гликоза толеранс тест со 75 грама глукоза, со соодветна тродневна претходна подготовка, со 100 грама јаглени хидрати, за да се направи комплетна дистинкција и да видиме за каков тип на нарушување станува збор. Така. Значи препораките да се јавите кај својот матичен лекар и да си направи ОГТ тест. Така е. Доколку имаме и следен гледач, почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Поздрав до нашиот прекрасен водител и до докторката што ми дава совети. Имам едно прашање до несе. Јас никогаш не сум имала шеќер или да речем не сум била на таа диагноза, но ме интересира кои се, доколку е возможност да ми одговори, кои се првите симптоми на шеќераш да биде човек.
Најпрво за преддиабетес, а потоа и диабетес, така. Интересно прашање, да, спомнавме дел, меѓутоа ќе ги потенцира сега за да внимавате и навреме да си побарате соодветна лекарска помош. Секој е добро, господјо, благодарам за јавувањето. Така, практично прашање, значи како што веќе споменавме, во сите овие суптилни промени нема некоја вообичаена симптоматологија кога нешто започнува. Времетраењето е различно кај секој пациент, кај секој човек, практично зависи од возраста, генетиката, од начинот на живот, физичката активност, начинот на исхрана. Меѓутоа, доколку пациентите осетат зголемена жет, обилно мокрење, особено ноќно мокрење, да станува навечер 2-3 пати да мокри. Некое печење при мокрење, што може да индицира на пропратна уринарна инфекција. На зголемен апетит, но губиток на тежина. Значи, овие пациенти слабеат практично кога имаат катаболизам и кога шекерот не е во регуларни вредности. Замор, малаксаност, може да има двојни слики, значи да гледа заматен вид може да има. Зголемена склоност кон габични инфекции, значи инфекции на ноктите, например, генитални габични инфекции. Сушење на устата, чувство на жет, некои ранички ако се повредат, многу потешко зараснуваат. Значи сето тоа се првични симптоми кои што укажуваат на диабетес. Знаци дека треба да направиме испитување. Да, апсолутно, и доколку било кој почувствува вакви симптоми, треба првично да се јави кај својот матичен лекар да се направи се што е потребно. Навистина корисни совети. Доколку имаме и следен гледач, почитувани во програма, сте повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме. Јас се јавувам од Гевгелија. Поздрав до вас и до Гевгелија. Јас до сега немам шекер. Кога ја прележам коронава, за време коронава, шекерот ми се качи 30. И за време корона ми се качи 30. Ставя на инсулин. Да. Се става инсулин 24 единици 3 месеца, постепено го намалив шекерот. Така. Сега инсулинот го откажам. Сега сум на таблети само. Кажи ми вака, да ја прашам докторката. Некогаш шекерот знае да ми падне и на 2,4. Дали сте обезен со тежината? Дали сте обезен со тежината како сте? Вишок килограми. Вишок килограми дали имате? Вишок, да, имам. Јас сум вишок 2,10. Добро. А што терапија сега користите во моментов? Метформин само. Метформин. И метформин го качам на пола, од илидарка. Добро. 500 милиграми значи на ден. Често ме паѓа на мене шекерот. Варијации имате често драстични. А колку ви е хемоглобина А1С? Дали правите контроли на тромесечен? 106. На тромесечниот просек, во колку проценти ви е тромесечниот просек? 7. 7%. Така. Да. Во ред ќе доби... Исто кога ќе ме падне шекерот од 8 надолу, ќе почнам да се тресам. Така. Да, ќе објасни докторката таа состојба која е доста честа при вакви драстични варијации. Ви благодарам за јавувањето, ќе добиете и совети и препораки како да постапувате. Секој добро, господине. Да, како што спомена пациентот, значи во тек на корона инфекција, тоа беше навистина честа клиничка слика, да се појави и новодијагностициран диабетес тип 2. Пациентите беа во вироза, беа третирани со кортикостероидна терапија во високи дози. Го потикнале само процесот. Само практично го потикнале процесот и да, тие беа поставувани на инсулинска терапија, третирани со високи дози на инсулин, за да подоцна кога нели се стабилизира состојбата, голем дел од овие пациенти беа трансферирани на орална терапија. Како што веќе разбрав, пациентот е обезен, нели, високо обезен, со вишок килограми, неговиот тромесечен просек е хемоглобина А1С и пие метформин само од 500 милиграми. Веројатно има сериозна инсулинска резистенција, како резултат на тоа има последователни хипогликемии, не знам како е исхраната, дали зема редовни оброци, ужинки и така натака. Советот е да се оптимизира дозата на метформин, значи барем на 2 грама метформин во текот на денот
и по можност да се додаде некој од овие нови препарати кои што ги користиме во третма на пациентите со диабетес за слабење. Значи кај обезни пациенти ГЛП-1 рецептор агонистите на пример почесто, а помалку. Почесто, помалку, избегнување на прости шекери, храна која што има висок гликемиски индекс, бидејќи прави брзи последователни хипогликемии. Така. Ќе вклучим уште еден гледач, почитувани во програма, сте повелете. Добар ден. Се јавувам од Куманово. Поздрав. Имам поздрав и до вас. Имам висок инсулин. Добро. Ми беше 16, меѓутоа со диета го намалив на 13. Така. Претходно што сум мерела шекер во почетокот, кога проверив инсулин, ми беше 6, некогаш 7, меѓутоа сега ми е во ред 4,1, само на диета сум. Сега вака ме интересира, имав претходно голема килажа, сега ја намалив доста. Ме интересира дали секој што има инсулинска резистенција значи дека ќе премине во диабет 2 или со одржување на исхраната, килажата, дека тоа може некако да се спречи. Навистина корисно прашање. Ви благодарам за јавувањето. Ќе добиете веднаш одговор и стручно мислење од доктор Тодорова. Секој е добро, господјо. Мислам дека токму оваа емисија е насочена за ваков тип на пациенти, да биде навистина од едукативен карактер. Пациентката кажа дека била обезна, дека намалила телесната тежина, дека имала покачено ниво на инсулин, но како што слабела, нивото на инсулин практично го намалила. Значи, постои инсулинска резистенција, има 6 гликемија имала, значи тоа е покачена гликемија на гладно. И ова е практично предиабетес. Но, како што веќе споменав, ако продолжи со лошите навики на живот, ќе прогредира во тип 2 диабетес, но за среќа пациентката е совесна, променила, ослабела, намалила телесна тежина, веројатно и поздраво се храни, можеби физички активна и вели самата дека сега има уредна гликемија, што е за поздравување. Така што понекогаш, како што веќе споменав, сите овие дискретни, суптилни промени може да се променат и да влезат во граници на нормалните вредности. Во такви случаи, колкави се шансите да премине во диабетес тип 2, доколку има корекција на животниот стил, на сите оние аспекти кои ги спомена и гледачката? Доколку има сериозни корекции во начинот на живот, на се она што претходно го споменавме како ризици, апсолутно може да дојде до повлекување на сите параметри кои што се покачени, како што е покачената гликемија, но збориме ако е во граници на покачена гликемија на гладно. И тоа може да се одржува подолг временски период. Нема дефиниција како, меѓутоа се додека панкреасот нормално си функционира, се додека пациентот е совесен, физички активен, здраво се исхранува, апсолутно може да дојде до подобрување на сите тие параметри. Но за жал, во спротивно, може и за многу брзо време овој преддиабетес да прогредира во диабетес кој што генерално е иреверзибилна состојба. Така. И навистина имаме гледачи заинтересирано за оваа денешна тема и е од исклучително значење за секој од нас. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Во програма сте, повелете. Поздрав до докторката и вас, едно прашање има. Јас, докторка, веќе 7 години се лечам на клиниката за ендокринологија. Во почетокот поради операција на карцином на тироида и паратироидни ми се извадени. И од тогаш јас се водам еден посебен режим на исхрана. Мислам, прво ради карцинома, што ми кажа како да јадам и све. Шекер можам да избројам колку пати сум јадала. Не јадам тестенини, не и така. Меѓутоа, пред една година почнав да осеќам глад. Глад и желба за благо да јадам. Јас ќе земам смоква или нешто така, за да тоа. Направивме тест кај докторката што одам кај ваша колешка. Кога пред мислам тестот ми беше гликемијата 5,9 и нешто. После примањето на гликозата 4,5. И докторката рече дека пробаме со на режим на исхрана и све 3 месеци. Меѓутоа се придржувам.
ако сум 76 години веќе сум, се придржувам, ама дојде до 6,1. Добро. И ми даде докторката да пија метформин од 750 грама за милиграми за продолжено дејство. Меѓутоа тоа нели го пијам навечер со јадење. И сега ја откако почнав да го пијам, јас се поправив. Дојдов до 92 кила. Можеби да не речем и 10 кила веќе сум, пошто сум ја висока, така крупна ми е и самата овако конституцијата, ама почела се поправам, а излегувам поради ова операцијата, примање радиоактивен јод и се, малце потешко се движам, мотоци, све тоа. Меѓутоа, пробувам 3 пати во денот да си направам прошетка околу местото кај што живеам. Не јадам благо, гледам да ова, а вкупниот сега пред 2 месеци правив вкупниот шеќер тоа како се вика тромесечен. 6,36. Така. И сега дали сум во диабет, дали мислам на диабет 2, тип 2. Или и како да направам за килажава да не ме оди, пошто јас уназад можеби 30 години никогаш не сум вечерала. Ја мислам таков режим си има. Така ви е навикнат организмот изминативе 30 години. Да, ќе добиете одговор на конкретното прашање и кратки совети. Секој добро, господјо. Да, ова е преддиабетес, 6,3 хемоглобин А1С, околу 6 гликемија пријави дека има пациентката, прима метформин, меѓутоа не е доволно физички активна, не знам како е нели со исхраната и со сите тие обврски околу домот. Така што овдека може да се направи орален глукоза толеранс тест, повремено да се тестира и да ги видиме вредностите на ОГТ тестот, бидејќи секако ОГТ тестот не е конфирмативен тест за поставување на диагноза на диабетес. Така, еве кога сме кај тестовите, односно стигнавме и до испитувањето, убаво рековте, дадовте препораки на неколку од гледачите. Дали ваков тест треба да направат само луѓе кои се под одреден ризик и кои ги имаат тие ризик фактори кои ги споменавте претходно, или препорачливо и после одредена возраст да се испитаат тие параметри? Секако сите оние луѓе кои што се во зголемен ризик, мислам дека ги споменавме претходно, апсолутно треба барем еднаш годишно да прават основна лабораторија со вклучителна гликемија на гладно и по можност тромесечен просек. Меѓутоа, систематските прегледи кои што ги споменавме, оние редовни скрининзи на ниво на матичен лекар еднаш годишно, мислам дека може да се прават еднаш годишно за да се фатат практично овие почетни промени кои што ги споменавме, бидејќи доколку на лабораториска анализа, евалуација, се добие гликемија на гладно помеѓу 5,6 милимоли на литар до 6,9 милимоли на литар, тоа е практично покачена гликемија на гладно или преддиабетес, и тоа е индикација да пациентот го патите на орален глукоза толеранс тест. Хемоглобин А1С, чисто за слушателите, мислам дека е корисно, е нормално да биде до 5,7%. Ако истиот е од 5,7 до 6,4%, тоа е практично во рамките на преддиабетес и тоа е индикација да се направи ОГТ тест за да видиме на орален глукоза толеранс тест за каков степен на нарушување станува збор. Кога правиме орален глукоза толеранс тест со 75 грама глукоза, со соодветна тродневна подготовка со 100 грама шекери пред денот на тестирањето, значи се даваат посебни упатства како да се направи ова тестирање, подготовка, доколку во 120-та минута добиеме гликемија од 7,8 до 11 милимоли на литар, тоа е нарушена глукозна толеранција, односно преддиабетес. Значи нарушената гликемија на гладно ја споменавме, преддиабетес и нарушена глукозна толеранција. Значи тие се суптилни, дискретни промени каде што немаме доволно покачени вредности на гликемија за да поставиме диагноза на диабетес или на хемоглобин А1С.
Но ако имате пациент кој што и 5,7, 5,8 има гликемија на гладно, треба да се направи, еве апели до матичните лекари, до интернистите, треба да се направи орален глукоза толеранс тест за да се дистинктира за каков тип на нарушување станува збор. И мислам дека клучните поенти се токму во овие дискретни покачувања кои што не треба да се занемарат. Така, веќе кога ќе се диагностицира некоја пречекорување на таа граница која веќе е влезена во пред диабетес, на колку време се препорачуваат контроли или доволен е тој тромесечен пресек на гликемијата за да си знае човекот дали е преминато во диабетес тип 2? Така, значи кога ќе диагностицираме практично пред диабетес, се даваат сериозни насоки за сериозни промени во начинот на живот. Исхраната, физичката активност, колку што може да се адаптира и да се промени. Овие пациенти може и фармаколошки да се третираат, например со метформин, доколку се обезни, може да се препишат средства за слабење, односно препарати за слабење, ГЛП-1 рецептор агонистите, кои што се по препораки комбинирани со физичка активност, се со цел да овие пациенти намалат во телесна тежина, се со цел да бидат физички активни, на тој начин да ја намалат инсулинската резистенција, за да направат барем стагнација, ако може па и регресија на состојбата. Кај пациенти кои што ни се ризични, каде што расте вредноста на гликемијата, каде што хемоглобин А1C практично не се подобрува, гледаме дека не прават некои промени, еднаш годишно треба да се прави орален глукоза толеранс тест, за да видиме дали станува збор дека постои некаква прогресија. Ако тој ист пациент ни дојде на следната контрола со хемоглобин А1C, например, над 7%, нема потреба да го ретестираме, бидејќи тоа е јасен диабетес. Ако дојде гликемија на гладно над 7 милимоли на литар, тоа е јасно диабетес. Нема потреба да го тестираме. Така, докторка, кога сме кај промена на животниот стил, што е првиот чекор во третманот на ова состојба, односно преддиабетичната состојба за да не премине во диабетес тип 2, дали е доволно само да не се конзумира шеќер, односно благо? Ние велиме да не се конзумира шеќер благо, да не се конзумира бело тесто, бели пецива, значи тука спаѓа целата онаа брза храна која што се користи нели во текот на денот, пици, буреци, пастермајли, сендвичи. Дури грисините и чипсовите разни. Апсолутно, со особен акцент на ултрапроцесирана храна, на газирани пијалоци, на чипсови, на грицки кои што даваат нели брза енергија и задоволство и така натака. Меѓутоа, апсолутно, газираните пијалоци, да не ги заборавиме, алкохолните пијалоци, да не ги заборавиме. Значи, навистина треба кај оваа група на пациенти да се исклучи од употреба ваков тип на терапија, на исхрана. Да се замени со риба, со овошје, со зеленчук, со варена храна, значи да се исфрли особено на процесирана и ултрапроцесирана храна, која што е апсолутно штетна за здравјето на пациентите. И црвеното месо вклучително, да не го забораваме. Така, неколку пати споменавме физичка активност, меѓутоа еве ваш лекарски совет, што се подразбира под физичка активност? Дали треба да одат во теретана или доволно е само брзо пешачење? Ние советуваме пешачење, значи по можност, ако можат и секој ден, минимум 1 час во текот на денот, ако не, минимум 3 пати неделно се препораките за физичка активност за оваа таргетирана група на пациенти. Секако дека ако станува збор за помлади лица кои што можат фитнес, теретана, пливање и така натака, апсолутно и сето тоа, доколку нема други состојби кои што го лимитираат истото, нели? Апсолутно се само навистина форсираме и препорачуваме физичка активност. Да, и имавме и неколку примери од гледачите, ако се придржуваат на тие препораки и режим, значи можно е да се вратат и се враќаат во правобитната, односно нормалната состојба. Еве, јас и ендокринолошки би дала и многу голем акцент на обезните лица, значи навистина да се забележат лицата кои што се со обезност и да се третираат. Бидејќи со самиот
самиот третман на овие лица за обезност, не за метаболните дисфункции, кога ќе видиме дека овие пациенти изгубила одредени килограми на телесна тежина, на вистина е фрапантно како се подобруваат и сите метаболни параметри. Липидите, хемоглобин А1С, нивото на инсулин во крвта, нивото на гликемија во крвта. Така што и обезните лица да не ги забораваме од целиот скрининг особено на ниво на матични лекари. Така, ова тука ќе ги вклучиме и луѓето кои велат не ми е ништо, само малку покачен шекер, како да се мотивираат тие да навреме да си превземат мерки за да не дојде до драстично влошување и преминување во диабетес тип 2. Значи, многу луѓе од различна природа прават лабораторија, ќе добијат својата лабораторија и ќе видат гликемија 5,8 во ред, тематичната ми рече добро, но не. Апелот, така како што споменав и претходно, е токму тие дискретни покачени гликемии да не се како да кажам одложат, да не се остават како такви. Значи ако се види гликемија повисока, треба веднаш да се реагира и да се коригира животниот стил. Апсолутно, од 5,6 милимоли на литар, тоа е веќе практично предиабетес, нарушена гликемија на гладно, и овие пациенти треба да бидат соодветно скринирани понатака со орален глукоза толеранс тест, кој што ќе ни даде подетална информација за каков тип на нарушување станува збор. Доктор Тодорова, ви благодарам за одвоеното време, навистина за корисните и практични совети кои ги споделивте на ова доста честа состојба во пресред на Светскиот ден за диабетесот, и со задоволство ве очекувам да бидете повторно дел од добриот доктор. Еве, можеби обезитетот, односно дебелината да не биде следна тема, бидејќи навистина, како што рековте, и пандемија со доста честа состојба кај голем дел од популацијата. Ви благодарам за поканата. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да бидете повторно со нас и утре. Во меѓувреме останете со програмата на Сител телевизија. Имајте убав ден и грижете се за вашето здравје. Пријатно!